Неколку дена механизација на компанијата Калина работи на отстранување на делот од наносите од песок и камења на потегот помеѓу мостовите кај шопинг центарот и Центарот за култура Бели Мугри во Кочани. Се чисти постојниот тек на Кочанската река по коритото кое го направила реката со години наназад. Наносите во овој дел од реката се и едни од најголемите, истакнуваат од општината, па токму затоа и определбата да се исчисти коритото на Кочанска река е токму во овој потег. Од општината истакнуваат дека за оваа намена ќе бидат искористени средства кои се планирани според програмата за уредување на парковските и зелените површини во градот. Уредувањето на коритото на Кочанска река и отстранувањето на наносите ќе придонесе за намалување на подземните води кои се создаваат со надојдените води на реката. Ова посебно треба да го почувствуваат жителите од стамбените објекти долж Кочанската река, чии подроми со месеци се поплавени од надојдените води.